Честит Божиќ, драги мои, нека овој голем празник донесе мир, спокој и среќа на сите. Се надевам дека ќе ви донесе среќа и во вечерашното лото извлекување. На самиот почеток да ве потсетам дека нашата седумка вечерва изнесува над 15 милиони 800 илјади денари, а нашата џокер премија е 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Па можеме да го започнеме ова најново лото извлекување за 2025 година. Пред да започнеме, нормално да ги поздравам членовите на комисијата кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас и добре ни дојдовте. Господја Билјана е вечерва претседател. Дали го имаме зеленото светло? Да, го имаме и оваа вечер. Може да го започнеме вечерашното извлекување и секако да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Така. Бидете подготвени. Започнуваме веднаш после краткиот џингл. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното второ коло е 3 милиони 56 илјади 160 денари. Има одиграно 101 872 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 528 илјади 80 денари и фондот за седумка над 15 милиони 800 илјади денари. Извлекувањето може да започне. Лото, пријателе, ви посакувам многу среќа. Во исчекување сме на првиот вечерашен број, а ова наше лото извлекување го стартуваме со бројот 27. Заокружете го бројот 27. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 10. Заокружете го бројот 10. 27 и 10. На ред е третиот лото број. Следниот извлечен број е бројот 22. Го извлековме бројот 22. 27, 10, 22. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. Продолжуваме со извлекувањето на четвртиот број. Заокружете го бројот 6. Го извлековме бројот 6. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 70 четворки. Продолжуваме понатаму. Петиот број е бројот 21. Го извлековме бројот 21. Овој број ни донесе една петка, сега за сега и многу добивки со четири погодоци. Да видиме каква промена во однос на добивките ќе направи следниот извлечен број. Во исчекување сме на шестиот вечерашен број, а тоа е бројот 2. Заокружете го бројот 2. Многу добивки со пет погодоци, 19 петки и над 700 четворки. Шестка сѐ уште нема. Нам ни остана уште само еден број до крајот на извлекувањето и да видиме дали овој број ќе ни донесе добивка со шест погодоци. Заокружете го бројот 16. Го извлековме бројот 16 и овој број ни донесе три шестки и многу добивки со пет и четири погодоци. Ова се среќните броеви: 27, 10, 22, 6, 21, 2 и бројот 16. Добитната комбинација гласи вака: 2, 6, 10, 16, 21, 22 и бројот 27. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. А извештајот ни покажува дека со шест погодоци имаме три добивки со вредност од 109 788 денари. Со пет погодоци имаме 81 добивка со вредност од 2711 денари и со четири погодоци имаме 1434 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 16 милиони 100 илјади денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, неколку шестки, многу добивки со пет и четири погодоци. Оние кои што нема многу среќа, нека не очајуваат, нека бидат постојано во игра, затоа што само на таков начин можат да ја освојат нашата лото премија. Седумката се зголемува од коло во коло, веќе во следното ве очекува уште поголема сума, како што видовте, над 16 милиони денари. Вреди да се игра за оваа сума, затоа уплатете ги своите седум среќни броеви во најблиското продажно место на Државна лотарија. А сега во продолжение ќе ве потсетиме на најновите среќни добитници на електричен мотор од Инстант возот Урбан Стил. Се селиме во Рамстор. Јас се наоѓам во Рамстор Мол пред среќното продажно место на Државна лотарија, а до мене се среќните добитници на електричен мотор од Инстант возот Урбан Стил. Честитки за Маријан од Крива Паланка и за Коче од Скопје. Е, сега ќе поразговарам најпрво со Маријан. Маријан, интересно е тоа што Инстант возот е купен во Штип. Во кое продажно место? Во БП Тобако, бев во Штип со моето семејство на прошетка и влегов во БП Тобако, погледнав да си ја пробам среќата, извлеков една грепка од Урбан Стил, ја изгребав, гледам три Урбан Стил, радосен, прерадосен. Значи, тоа е нешто прекрасно кога можеш да добиеш електричен мотор. Им препорачувам на сите што гребат, да гребат и среќата не се знае кога и каде ќе се насмее. Кочо, ајде да те навратам тебе на оној среќен ден кога го изгреба овој добитен Инстант лоз со премија електричен мотор. Кога се случи тоа и каде? Па, отприлика околу три недели. Да, бевме на мал шопинг во Сити Мол и на искачање од трговскиот решив да купам некоја грепка, стално играм, стално гребам и се надав и ете се случи, да. Баш ми се допаѓа, моторот е супер. Електричен мотор не сум возел до сега, немам искуство, само обичен скутер, така да мислам дека нема да биде проблем ни ова. Никогаш не велете дека на вас нема да ви се падне, гребете, продолжете, играјте и верувајте и еден ден исто ќе ви се случи и на вас. Вклучете се и вие во Инстант лотаријата, пронајдете го својот среќен Инстант лоз и освојте фантастична премија од инстантите на Државна лотарија. Верувајте во среќата и станете добитник на некоја фантастична премија токму од Инстант лотаријата. Ајде сега продолжуваме со нашата игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, останете со нас до самиот крај. Колку изнесува уплатата и фондот на добивки, можеме да дознаеме токму сега. Уплатата за вечерашното коло е 458.070 денари. Фондот на добивки е 229.035 денари и, како што знаете, 1 милион денари носи во овој период Џокер премијата. Па можеме да започнеме со извлекувањето, топчињата нека паднат токму сега. Џокер пријатели, ви посакувам многу среќа, да видиме што ќе ни донесат вечерашните Џокер броеви. Играме, се разбира, за 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. А ова се броевите. За почеток, запишете го бројот 6. Првиот број е бројот 6. Продолжуваме понатаму. Вториот број е бројот 8. Третиот број е бројот 7. Четвртиот број е бројот 9. Претпоследниот број е бројот 7. И последниот број е бројот 3. Така, 6, 8, 7, 9, 7, 3. Тоа е добитната комбинација. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај, па пополека можеме да завршиме со вечерашното Џокер извлекување. Извештајот ни покажува дека со четири погодоци имаме четири добивки со вредност од 7585 денари. Со три погодоци имаме 26 добивки со вредност од 1167 денари. Со два погодока имаме 304 добивки со вредност од 100 денари и со еден погодок имаме 2578 добивки со точна вредност од 30 денари. И во следното коло знаете дека играте за 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Драги мои, тука некаде ќе ви се заблагодарам за вниманието, за тоа што и вечерва бевте со Лото 7, новото издание. Не заборавајте дека потребно е да верувате во среќата и нашата седумка, како што знаете, се зголемува од коло во коло. Во уште еднаш ве потсетувам дека над 16 милиони ќе изнесува во следното коло, додека нашата Џокер премија е 1 милион денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка, а на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. До видување.